Почитувани гледачи, добро вечер и добро дојдовте во новото издание на ТВ Ординација. Мој вечерашен гостин, како што веќе и приметувате, е доктор Магдалена од Поликлиника Филип II од Струмица. Докторке, добро вечер и добро ни дојдовте во емисијата. Благодарам, добро ве најдов. Вака, секогаш интересни теми, се надевам за гледачите, кои што се нашите верни гледачи, се едуцираат, пред се нашата цел е да ги едуцираме гледачите. Оваа вечер зборуваме за карциномите на кожата. Да. Иако сурово, но сепак вистинито, карциномот на кожата се јавува, не ги поштедува никој. Ниту жените, ниту пак мажите. Да. Која е онаа главна причина, докторке, што се јавува карциномот на кожата? Вака, значи најчести карциноми на кожата се два типа. Тоа се базоцелуларниот карцином и сквамоцелуларниот карцином. Инаку, овие два најчести, од кои што базоцелуларниот е почест, се појавуваат и кај мажите и кај жените. Меѓутоа, за жал, нешто кај машката популација е по-често застапен. Возраста на која што се појавуваат е некаде за базоцелуларниот карцином над 50 години, додека за сквамоцелуларниот карцином е над 60-70 години. Во својата природа, најпрво ќе кажам за базоцелуларниот карцином, значи потекнува од клетките кои што се во базалната мембрана, значи тоа се кератоницити кои што припаѓаат на базалниот слој на епителот. И тие клетки, значи, од одредени фактори за сега се уште не познати и механизам за се уште не е разјаснет, почнуваат, значи, да пролиферираат и да прават одредени промени на кожата. Како најчести ризик фактори се спомнуваат прекомерното изложување на сонце, значи овде ќе ги спомнеме УВБ зраците и генетските мутации. Почести промени се јавуваат кај луѓето, значи кои што се подолг период во текот на животот изложени на сонце. Значи овде се луѓе кои што имаат таква професија, значи земјоделци, сточари, потоа градежни работници, луѓе кои што спаѓаат по Фицпатрик тип 1 и 2 на кожа, тоа се луѓе кои што имаат бел тен на кожата, кои што имаат светли очи, кои што многу лесно здобиваат црвенило на сонце, а не потемнуваат. Значи, тоа се ризик фактори кои што придонесуваат да се појави базоцелуларниот карцином, значи и генетските мутации не се исклучок. Во однос, значи, на тоа каква е клиничката манифестација, се разликуваат 5 типа на базоцелуларен карцином или уште означен како базилиум. Тоа се нодуларен, улцеративен, површински, склеротичен и пигментен. Најчесто тој нодуларен тип на базоцелуларен карцином. Најчеста предиспозиција на која што се јавува на тие места кои што се, значи, се експонирани на сонце. Лицето, вратот, деколте, рацете. Меѓутоа, на лицето најчесто во пределот на носот, на ушната школка и на очните капаци. Најпрво, значи, се појавува како една црвена папулка или едно мало јазолче, како бисер. Има боја на кожа, може да се појават како ситни мали крвни садови на површината и обично луѓето не обраќаат многу внимание и таа постепено се зголемува, значи има бавен раст, постепено се зголемува и кога поминува во тој улцеративен стадиум, значи се појавува една мала раничка која што пациентите знаат да кажат оваа раничка многу често ми прави лушпа и се раскрварува. Значи, самата таа промена нема тенденција да заздрави, ниту само од себе, ниту со одредени лекарства. И затоа е најдобро кога луѓето приметат дека имат таква промена на кожата, која што е присутна подолго од еден месец и не заздравува, да се јават на лекар, за да се утврди точната природа. Самиот карцином, значи во својата природа, базилиумот нема тенденција да прави метастази, значи има еден долг и бавен тек, меѓутоа го уништува локалното ткиво. Ако се јават метастази, тоа се во многу ретки случаи и доколку е на специфична локализација. Така. Што е она кое што, докторка,
го прави поразличен карциномот од кожата од сите други појави, еве најчесто на лицето кога станува збор, па дури и на рацете, деколтето. Така. Значи го спомнав тоа дека карциномот на кожата е секогаш како една папулка или едно јазолче, па и една раничка која што не заздравува. Значи се она која што ќе се појави има некоја лушпа која што може да биде и тврда, како значи хиперкератотична и не заздравува, треба секогаш луѓето да ги наведе на тоа да побараат помош од дерматолог. Така, се лекува? Да, значи најпрво треба да се диагностицира, значи колку што побрзо се диагностицира и колку е помала промената, значи и самиот тек е подобар. Спомнав дека нема метастази, но сепак значи тоа треба навреме да се диагностицира. Диагностицирањето е преку самиот преглед, значи клиничката слика. Имаме и дерматоскоп, значи со дерматоскопот може попрецизно да се утврди самата промена и крајната диагноза е со биопсијата, односно со патохистолошкиот наод. Така. Во однос на терапијата, значи зависи од тоа колку е голема самата промена, колку е незината длабочина во самото ткиво, значи зависи од тоа каде значи е сместена, има на некои поспецифични локации различно се лекува и спред се зависи од самата општа здравствена состојба на пациентот и од возраста. Па така, например, кај промени кои што се многу мали, може да се самиот базалиом лекува со локална терапија со цитостатици, значи има крем 5-флуорурацил или со имиквамод, или пак може да се лекува со криотерапија, или значи да се отстрани со електротермокаутер, но доколку се работи за малку поголема лезија, значи најдобра терапија е хирушки да се отстрани. Така. Карактеристично за базалиомот е, ќе спомнам дека има тенденција на повторување, значи на рецидив, затоа луѓето кои што веќе еднаш имале базалиом, а после првата операција, значи потребно е на секој 3 месеци тие да си прават преглед кај дерматолог за да се утврди дали ќе се појави рецидив на тоа место или пак на некои други делови од телото. Така. Станува збор за делови од телото кои што и самите спомнавте сте отворени. Имаме ли статистика кои повеќе се подложни на карциномите? Машката популација или пак женската? Да, кај мажите почесто, значи исто и за сквамоцелуларниот карцином и тој исто се појавува, значи почесто кај мажите. Сега за него би спомнала дека по својата природа е од клетки кои што се малку на поповршинскиот слој од епидермот и исто така ризик фактори и овде се, значи предолгото експонирање на сонцето и кумулативен ефект на сончевите зраци. Исто овде за како ризик фактор се спомнува и намалениот имунитет, односно имуносупресијата, така да ризикот кај пациенти кои што примат хронична имуносупресивна терапија, значи кои што имат орган трансплантирани пациенти, кај нив е 10 пати поголем да се појави сквамоцелуларен карцином во текот на животот, отколку кај општата популација. И инфекцијата со ХПВ вирусите е исто така ризик фактор за да се појави сквамоцелуларен карцином. За разлика од базоцелуларниот кој што се јавува само на кожа, сквамоцелуларниот може да се појави и на слузниците, значи може да се појави на устата и најчеста негова локација е на долната усна. Потоа може да се појави на јазикот и на аногениталниот тракт. Така да некои преканцерозни промени во пределот на аногениталниот тракт секој пат треба, значи, да се размислува на нив и за можна појава на сквамоцелуларен карцином. И сега и овде има две клинички манифестации, но сепак почнува како едно брунче, како едно јазолче или плака која што е потврда и карактеристично е тоа што на почетокот тие промени не се болни, значи не болат, тие почнуваат
постепено да растат, меѓутоа некои од нив и знаат да имат и брз тек. Значи се појавува како една рана, која што не заздравува и овде, значи крвари, па ќе направи една лушпа, па таа лушпа ќе падне, па пак ќе се створи нова, подебела лушпа, која што потешко со текот на времето се отстранува и секогаш, значи, пациентите треба да бараат помош. Постои еден мит и заблуда дека се она кое што е на кожата не треба да се отстранува и многу време, значи, треба да се работи на тоа за сите ние да сватиме дека колку што побрзо се, понавремено се диагностицира и се отстрани промената, подобро е за самиот тек на карциномот. Значи, многу е битно навреме да се диагностицираат и да се отстрануваат. Значи, се она кое што веќе прави проблем, кое што не заздравува, кое што крвари, треба да се испита и да се отстрани. Значи, не е точно тоа дека подобро не го чепкај, значи, народно, за да не си направиш белја. Значи, веќе белјата е направена и подобро е да реагираме понавреме, за да може, значи, да се спречи текот на самиот развој на карциномот. Сквамоцелуларниот, за разлика од базоцелуларниот, прави метастази, значи покрај тоа што има локално деструктивно уништувачко дејство, прави метастази во регионалните лимфни јазли и понатаму во другите делови на телото, затоа е многу важно да се точно диагностицира, повторно, нели, преку клиничкиот преглед, преку дермоскопијата и преку биопсијата, односно патохистолошкиот наод. Сега, во зависност од тоа дали е во ситу, инситу, значи дали е во самиот епидермис или веќе е напреднат, терапијата е различна. Ако е во инситу, може да се лекува и со локална терапија со цитостатици или пак со криотерапија, доколку е напреднат, веќе се употребува покрај хирушката терапија, значи ако пациентите не може да се оперираат, може, значи, да се употреби како терапевско средство и зрачната терапија. Така. Какви се прогнозите? Колку долго трае лекувањето на карциномите? Значи, базоцелуларниот карцином, бидејќи ретко, многу ретко метастазира, значи со самото отстранување е завршен и самиот тек на лекувањето и потоа е многу битна самата превенција и самата контрола. Значи, на секој 3 месеци во тек на една година, а потоа, значи, контролите се на 6 месеци до крајот на животот, додека кај сквамоцелуларниот зависи од стадиумот на болест. Значи, зависи во која фаза е диагностициран, понатаму, значи, покрај хирушката терапија, дали ќе има потреба од дополнителна терапија за ако е напреднат стадиум. Така. На почетокот на емисијата ги спомнавте ризик факторите, луѓето кои што работат и се изложени на сонце, имаат и поголеми предиспозиции. Сакам да ве прашам што е со соларните кои што ги користат жените? Исто така, значи, зголемен е ризикот кај луѓето кои што користат не само жени, значи и мажи кои што користат солариуми и кај нив е значително зголемен процентот на појава на посебно на сквамоцелуларниот карцином, затоа се нагласува, нели, во превенцијата да се избегнува користење на солариуми. Така. Докторка, јас ви благодарам што одвоивте време, што ги едуцираме нашите гледачи, кое што ни е и главната и приоритетната цел, подобро да превенираме отколку да лекуваме. Би сакала само и да спомнам за превенцијата, нели, тоа што секогаш ние го зборуваме и го нагласуваме, да се избегнува прекомерното изложување на сонце, секогаш да се аплицира крем со заштитен фактор 50 и колку што можеме, нели, да го следиме сами нашето тело, значи секогаш да си правиме само преглед и се она кое што веќе одстапува од претходно како што е било, да се побара преглед кај дерматолог. Така. Ви благодарам уште еднаш, се надевам дека гледачите ќе ги послушаат советите, секако дека и навремено ќе треба да се јавуваат кај дерматолог, се со цел да избегнат секако поголеми компликации, се надевам. Ви благодарам уште еднаш, а вам, почитувани гледачи, ви благодарам што и вечерва бевте со таа ординација. Останете и понатаму со нашиот канал, се гледаме наредната среда.